Здружението на пензионери од Кочани со неколку теревии на народна музика, песни, ора, потоа средбите што ги организира кај дабот близу село Бели и традиционалниот собир кај манастирот во село Пантелеј Кочанско, собира броен народ и ја продлабочува соработката со голем број здруженија на пензионерите од Македонија. Средбата во селото Пантелеј собра претставници од дваесетина здруженија, а на последната средба во Кочани, покрај гостите од Берово и Кавадарци, присуствуваа и пензионери од здружението од Демир Капија. Соработката воспоставена одма уште првата година, ние сме од 2010 членови на Сојузот на Здружение на пензионери, а врската е поставена со Кочани одма уште првата година. Се запознавме со Ѓорѓи, претседателот, и сме стални гости и на излетничкото место горе, Панталеи како. И сега сме гости. Ние немаме група што може да учествува овако, бидејќи немаме средства. Бевме заедно со Здружение со Неготино, Неготино и Демир Капија здружение. Штом се нерви со нив, сега чекаме малку еден делбен биланс, па доколку дојде до тоа, ќе се формира таа група. Имаме добри инструменталисти, имаме добри интерпретатори на песни и така. Еве, како ја оценувате оваа соработка, овие средби? Па види, ова е нешто што му треба на пензионерот. Ова е благодетот на пензионерот. Да се дружи, да пее, да се весели и да живее. Оти секој пензионер знае што го чека и секој еден човек, нели? Али ова е за живот да си го направи за тоа што го чека.